Со зголемување на прагот за царинење на пратки од 45 на 90 евра се поттикнува сивата економија, велат од Комората на сметководители. Посочуваат дека во услови на кревка економија и недоволна потрошувачка може да се врши препродажба на продукти кои влегуваат во нашава земја за многу пониски цени од домашните производители. Бараат сериозна контрола на тргувањето на интернет. Прагот во Европска унија е повисок, бидејќи таму и примањата се значително повисоки, но за разлика од Македонија, во ЕУ има и систем на електронска контрола. Кое лице и колку пати во денот носи пратки, но кај нас сѐ ова се остава можност да се изигра на штета на увозниците кои плаќаат данок. Сметководителите се жалат и на брзата промена на легислативата. Наведуваат дека постои отсуство на комуникација меѓу државните институции и приватниот сектор. Ние наместо стабилност имаме континуирани промени, континуирана волатилни даночни политики и отсуство на комуникација помеѓу самите институции, а отсуство на комуникација и помеѓу институциите и бизнис секторот во носење на тие политики. Последиците од оваа неповолна клима паѓаат главно на товар на бизнис заедницата или главно на товар на сметководителите кои треба да се носители на овие промени и главни имплементатори. Од Комората на сметководители велат дека многу често им се додаваат нови обврски. Појаснуваат дека пополнувањето на регистарот на вистински сопственици, што ќе биде во функција од февруари, не е на товар на сметководителите.